zaposlenita 6 meseci, imamo v bistvu na 4 žene članovi anonimnega semestra. V 3 od ovih 4 slučajevi bilo prijavljeno i bilo detektirano semeno, postojalo semeno nasilstvo ili intimno partnersko nasilstvo. Ovo je alarmantna brojka koja ukazuje na nefunkcionalnost na sistemu za zaštitu na žrtvi na semeno nasilstvo, no i sistemu za zaštitu na žrtvi na intimno partnersko nasilstvo. Site ovi evidentirani slučaj na femicidi, kako i slučaj na trokratno ubistvo v Kavadarci, pokažuva дека државата не нуди заштита за граѓаните од семејното насилство. При случаите на фемициди и останати убиства кои се случиле во изминатиот период како последица на семејно насилство, не само што не се преземени мерки за да бидат спречени, туку не се преземени ни конкретни мерки за нивно расветлување, за да се побара директна одговорност од лицата на институциите кои што требало да ги заштитат жртвите на семејно насилство. Во последниот случај во Кавадарци, каде што се случи трократно убиство во семејството, за кое сумничено лице, кое што е пријавено како сторител на семејно насилство, останува нејасно кои се мерките кои што ги пресели институциите за да го спречат сторителот да посегне по животите на другите лица. Денес прашуваме, што треба да се случи во нашата држава за надлежните институции да почнат сериозно, професионално и одговорно да го третираат секој пријавен случај на семејно насилство. Уште колку деца треба да останат без мајки, уште колку граѓани треба да ги загубат животите на своите најблиски поради семејно насилство, за системот за заштита конечно да почне да функционира. Бараме од Министерството за труд и социјална политика, како најповикана институција која раководи со Националното координативно за заштита на тело за заштита од семејно насилство, во кој што членуваат сите министерства, сите институции кои што треба да одговорат и да ги штитат граѓаните од семејно насилство, да иницира детална истрага преку која јавноста ќе добие одговори на следните прашања. Дали стручниот тим од Центарот за социјална работа направил проценка на ризик по животот на жртвата и останатите членови на семејството и кои мерки се преземени од страна на институциите врз основа на тој проценет ризик за да бидат заштитени граѓаните? Дали од страна на надлежните институции се преземени мерки за одземање на огненото оружје на сумничениот откако бил пријавен како сторител на семејно насилство? Дали по пријавувањето на семејното насилство Центарот за социјална работа на сторителот му понудил или па го упатил на психолошко советување и третман за справување со насилно однесување? Кои се институциите и кои се лицата вработени во институциите кои не постапиле стручно и професионално и не ги почитувале протоколите за заштита од семејно насилство, поради што животот го загубија тројца граѓани во Македонија? Бараме спроведување на целосна истрага која ќе ги идентификува сите чекори и пропусти направени во системот на заштитата и врз основа на наодите од истата бараме да се покрене постапка за одговорност на конкретни лица и конкретни институции во државата. Дополнително, врз основа на наодите од истрагата бараме Министерството за труд и социјална политика како креатор на политики за семејно насилство да иницира итни мерки во практика со кои што ќе се гарантира безбедноста по здравјето и животот на сите граѓани во земјата кои што се жртви на семејно насилство и со кои нема да се дозволи да се повтори ваков или сличен случај во иднина.